Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Почитувани, добар ден и добродојдовте во ново издание на емисијата Македонски глас на Македонското радио. Јас сум Небојша Карапеовски и еве што ви одбрав за следните 70 на минути. Вешти лица сведочеа на судењето за пожарот во модуларната болница во Тетово. Општините Јегуновци и Теарце ќе соработуваат за асфалтирање на нов патен правец. Општина Ресен доби ново противпожарно возило како донација. Битолските спасувачи се вратија од Турција за хуманоста и пожртвуваноста, наградени од градоначалникот Тони Коњановски. Манифестацијата и тетовските глумци ПОА нема да се одржи годинава поради недобивање средства од Министерството за култура. Традиционално и оваа емисија ќе ја започнеме со обраќање на протоиерей Ставрофор Синиша Ристовски. Господу помолим сја. Господи Во името на Отца и Сина и Светиот Дух, амин. Драги браќи и сестри, драги слушатели на нашиот црковно радио Македонски глас, добро утро. Денеска нашата света православна црква ја празнува и го празнува денот на покојните, а тоа е пред Великденскиот пост, Светата Задушница. Ден или сабота во кој што сите ние се потсетуваме на нашите покојни, палиме свеќа, се исполнуваме преку молитва за тие секогаш да живеат и секогаш да бидат со нас. Тоа, спомнување на покојните, драги браќи и сестри, ни е навистина света должност да се потсетуваме за нашите најблиски кои што не се помеѓу нас, а се преселиле во небесната црква. Како последица на она што црквата е, а тоа е заедница на живи и упокоени членови, но и на верата во воскресението и праведниот суд Божи, се јавува принесување на молитви за блажен покој на сите оние кои што се упокоиле во Христа. При вршењето на помени и молитви за упокоените, црквата се раковиди од апостолската заповед да се молиме едни за други и за сите луѓе, молете се еден за друг, вели кај Јаков, и живееме или умираме ли, Господови сме, вели свети апостол Павле кај римјаните. Во православната црква, драги браќи и сестри, задушниците, како што кажува самото име, денови за душа, ја заселуваат и обновуваат нашата свест, дека ние како живи членови претходно упокоените христијани сме роднини, еден неразделив жив организам, една и иста жива црква. Наша должност е во овие денови да се молиме како дома и така и во црквите и на местата каде што почиваат нашите на гробовите, но и да твориме милостиња за душите на упокоените и со длабоко уверување дека токму Бог ќе ги прими приносите направени за покој на душите на оние за кои што се принесени. Во црквата има два вида на задушници – засебни и општи. Засебните се одржуваат од семејствата, за своите упокоени роднини, а општите ги назначува Светата Црква. Грижејќи се за сите своји упокоени членови, секоја сабота црквата во своите молитви се обраќа кон сите свети, сеќавајќи се на сите претходно упокоени оци и мајки, браќа и сестри. Покрај овие општи саботи, известни се некои денови од црковната година, кога се врши општ помен за сите упокоени. Меѓу нив спаѓа и Митровденската задушница, потоа Великденската, оваа која што сега ја празнуваме, и Духовденската задушница. Сепак, оваа задушница, драги браќи и сестри, е воспоставена токму заради тоа што од понеделник го отфрламе месото
и оваа задушница е местна задушница или мрсна, во кој што сите ние ќе појдеме на гробовите на нашите покојни, да се подсетиме, да се помолиме и секогаш да го посетиме нивното вечно живеалиште. Што се е потребно за задушница, за молитвата, за парастосот? Потребно е варена пченица, свеќа и малку вино. Варената пченица се нарекува уште и коливо и самиот термин има збор кој што значи коливос, што првично означува мерка за тежина на злато колку пченичното зрно. Подоцна овој збор означувал ситни пари, односно монети од мала вредност. Од ова основно значење настапува зборот коливон, што означува вид на колач од пченица или варена пченица која се принесува за спомен на упокоените свети. Може би звучи соблазнително, но во црквата сите оние кои во Христа се облекле се нарекуваат свети, зашто свет е нивниот Отец, подарот на восинувањето Христово. Коливото не подсетува на воскресението, оти како што полједелецот оди на нива и сее пченица, па пченичното зрно гние во земјата, за подоцна од тоа изгниено зрно да излезе нов плод, така и телата на нашите покојни се предаваат во земјата, каде што гнијат, за потоа за време на второто Христово пришествие, истите тие тела да воскреснат за живот вечен. За ова сведочат и Господовите зборови: ако зрното пченично што паднало на земја не умре, останува само ако умре, ќе донесе голем плод. Свеќата ја символизира светлината на вечниот живот, кон кого преминува душата на упокоениот. Бог е светлина и тој живее во непристапна светлина. Запалената свека исто така ја означува и топлината на нашата љубов, топлината на молитвите кои ги принесуваме за нашите покојни. Виното пак е символ на Христовата победа над смртта, она што може би историски влијаело на присуството на виното на парастосите што се извршува на почивалиштата е монашкиот обичај на откопување на гробовите на 3 години од откопувањето на Господа, на човекот. Имено, доколку при откупувањето браќата виделе дека телото на упокоениот е распаднато и останале само неговите коски, тие ги ваделе коските и ги измивале во вино, положувајќи ги подоцна во посебна костурница. На тој начин нив им се откривало дека покојниот живеел праведен живот. Доколку пак истото било пронајдено во полураспадната состојба, тоа значи дека покојниот нешто многу се огрешил, те и земјата не сакал да го прими во себе. Таквиот труп повторно бивал затрупан во земјата и секој од браќата монаси творел по 100 земни метани дневно за простување и опуштање на гробовите за упокоениот брат. Исклучок од ова правило биле нетрулежните мошти на светителите кои при откупувањето пројавувале големо благоухание и речиси неодминливо чудотвореле. Обичаите со делење на храна на присутните на парасто се дел од црковниот фолклор, кој се накалемил на црковните преданија. Но од друга страна, понекогаш застрануваат во нивна перверзија. Важно е секој христијанин да знае дека на душите на нивните упокоени не им е потребна храна, туку потребна е молитва. Меѓутоа, сите тие, ние што го раздаваме тоа, ја раздаваме за душа, а со такви дела апостолите раздавале храна и на сиромашите и сите оние кои што сакале да поддадат за душа на покојниот. Но сепак молитвата е најголемата храна за душата на оној што починал и што преминал од овој свет. Драги браќи и сестри, секогаш, како што спомнав на почетокот, да се молиме за нашите ближни кои што се упокоени, заради тоа што секогаш тие ќе живеат со нас и секогаш ќе ги спомнуваме во нашите молитви. Како и секоја година, така и оваа, ние како свештеници на нашата света Македонска православна црква, раѓање на Пресвета Богородица, ќе бидеме на вообичаените места каде што почиваат наши блиски, роднини и пријатели
наши парохјани, кои што ќе се помолиме Бог да им ги прими нивните благородни души таму каде што почиваат праведни. Повелете и утре на света божествена литургија во нашиот свет храм, каде ќе го прославиме, ќе прославиме недела месопусна, во кој што се отпушта месото и веќе зачекоруваме последната недела пред Великденскиот пост, таа е сирна недела, во кој што среда и петок не се пости, се блажи, меѓутоа се јаде, само месо е забрането или пак не е дозволено. Нека Бог по молитвите на Мајката Божја и на сите свети ни дарува телесно здраве и духовно спасение, а сите наши кои што се упокоиле од овој во другиот живот, нека Бог им подари Царство Божјо, сега секогаш и во сите векови. Амин. Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Sto mi ostaje
Marketing. Сонце от твоите руси коси. Покрај веќе познатите тулумби, баклави и разни други сладкарски производи и секако највкусниот бурек во Америка, во Атко сега можете да се снабдите со разновидни вина од Македонија, од познатите винарии Бовин и Тиквеш. Во Атко секој ден има свежо печено јагнешко, а за викендите и прасечко печење на паунд. За вашите семејни прослави и други прилики можете се да порачате на телефон 586 739 6690. Врвна услуга и директна достава на нивните специјалитети до вашите домови. Вредните собственици на Атко со задоволство ќе ве услужат. Атко се наоѓа на 21-та милја и Хейс. Повелете во Атко. Звезди се кријат. Гробиштата Guardian Angel ви ја представуваат нивната православна градина каде се почитуваат православните традиции и ритуали. Сите гробови се свртени кон исток, а има голем простор за семејствата и фамилијата и кандила се дозволени преку целата година. Гробиштата Guardian Angel се лоцирани на само неколку минути од центарот на Рочестер. Придружете им се на вашите парохијани и посетете ги гробиштата Guardian Angel, каде детално ќе ве запознаат со рекламните цени кои се во тек до крајот на оваа година. За сите детални информации и состанок лично со вас, јавете се на 800 275 9574 во Guardian Angel Cemetery. Маркетинг.
Со сведочење на две медицински сестри, родителите на починато лице кое било хоспитализирано, двајца роднини на луѓе кои биле на болничко лекување, како и тројца вештаци, во Основниот суд во Тетово продолжи судењето за пожарот во Тетовската модуларна болница, што се случи на 8 септември 2021 година, кога 14 луѓе ги загубија животите. Со оваа расправа завршија сведочењата предложени од обвинителството со исклучок на едно вешто лице кое треба да биде покането на наредното рочиште. Пред судот се обрати електроинженер, вработен во одделот за криминалистичко-технички испитувања и вештачење при Министерството за внатрешни работи, кој како главен инспектор во одсекот за пожари, експлозии и експлозивни направи учествувал во увидот заедно со представници на СВР Тетово и обвинителството на 9 септември 2021. Тој објасни како настанал пожарот, зашто било направено и лабораториско испитување. Утврдено било дека продолжениот кабел што се запалил предходно имал механичко оштетување. Како последица од предходно механичко оштетување на кабелот, настанала електрична куса врска која предизвикала прегревање на бакарските спроводници и доведување до палење на изолацијата. Сведочеше и професорката Анита Грозданова од Технолошко-металуршкиот факултет, која ги испитувала материјалите од кои е составена модуларната болница. За сите материјали беа направени термички испитувања на времето и температурниот опсек на нивното разградување. Испитувањата покажаа дека сите материјали што се предмет на вештачењето, термичката стабилност и разградба започнува за 10 до 15 степени порано од воздушна средина, посочи Анита Грозданова. Судењето ќе продолжи на 2 март со сведочење на уште еден вештак, предложен од обвинителството, пошто ќе се презентираат писмени докази предложени од одбраната. Пред почетокот на судењето во 9 часот пред судот се собраа неколку стотини граѓани во знак на поддршка на доктор Бобан Вучевски, кој е еден од тројцата обвинети. Да му дадеме поддршка затоа што го места докторот, но ние, народот, знаеме дека тој е во право и му даваме поддршка. Нема тој вина. Како може доктор да биде крив за ова? Го поддржуваме да не го судат. Секој доктор сака да спаси некого, а не да отепа некого. Судиите да внимаваат како судат, изјавија присутните граѓани на протестот. Обвинетите, директорите Флорин Бесими и Артан Етеми, докторот Бобан Вучевски и представник на клиничката болница Тетово како правно лице, на почетокот на судењето истакнаа дека го разбираат обвинението, но не признаваат вина и дека не ги сториле делата за кои се товарат. Една мајка родуше
spotova ime to Makedonija. Sinovi makedonski od gladokorenih grati niz vekovi odpazuvi na majka Makedonija. Sinovi makedonski nebese Boga iskonski gledajte go, bardete go, nikogaš da ne izglasi. Gledajte go, bardete go, nikogaš da ne izgasi. Следуваат две куси вести од општина Ресен. Градоначалникот на општина Ресен Јован Тозиевски изрази голема благодарност во лично име и во името на граѓаните на општина Ресен, како и вработените во територијалната противпожарна единица на општината за добиената донација противпожарно возило. До Шпарка се банка за издвоените средства, до македонската амбасада во Австрија, господинот амбасадор Освит Росоклија и вработените во амбасадата, како и голема благодарност за укажаната директна поддршка од општина Свети Стефан Грац од Австрија, кој овозможија корисен придонес со кој општина Ресен доби можност за користење на уште едно возило од јавен интерес со сите перформанси и можности за брза интервенција на територијалната противпожарна единица. Градоначалникот Тозиевски изрази голема благодарност до градот Виена, кој во соработка со македонската амбасада во Австрија го донираа камионот за собирање на комунален отпад, со што општината се здоби со уште еден камион за непречено одржување на хигиената во Преспа. Општина Ресен и во иднина ќе продолжи преко реализација на различни проекти, донации и активности од областа на општествената одговорност, приспособени на потребите на опкружувањето, безрезервно и континуирано да се залага за подобрување, унапредување и развојот на заедницата во која живееме и работиме. На седница на Советот на општина Ресен, сите советници едногласно донесоа одлука 50% од нивниот месечен паушал да го донираат за настраданите во земјотресите во Република Турција и Сирија. Дополнително ќе бидат издвоени финансиски средства од буџетот на општина Ресен. Što mi stopuva, ti si mi moja sjajna zvezda, pa što svetluva. Srce mi je polno i dušava od tvoja ta ljubavina, kako miris na gorod cvet mene me opiva. Nema nikoj dušo na ovoj svet posreke.
našta ljubov možat se da zborat i mnogu da ni zavidat. No duri vo nas tvata ogna gorat, nema da ne razdelat. Za našta ljubov možat se da zborat i mnogu da ni zavidat. No duri vo nas tvata ogna gorat, nema da ne razdelat. Srce mi je polno i dušava od tvoja ta ubavina. Kako miris na gorod cvet mene me opiva. Nema nikoj dušo na ovoj svet posreken od mene. Nema dvajica mladih ljubeni so takva. Ljubov golema. Srce mi je polno i dušava, srce mi je polno i dušava od tvoja ta ubavina. Kako miris na gorod cvet mene me opiva. Nema nikoj dušo na ovoj svet posreken od mene. Nema dvajica mladih ljubeni so takva. Ljubov golema so takva. Ljubov golema. Marketing. Maxis Deli е продавница која ја има лидерската позиција во производство, дистрибуција и продажба на домашни производи. Основна дејност на Maxis Deli е продажба на секојдневно печен тазе бурек, колачи и торти, како и тазе печен лед. Сите ваши наручки пласирајте ги на телефон 586 978 1121. Во Maxis Deli можете да се снабдите со разни видови кафе, сирења, кашкавал, сувомеснати производи, маслинки, туршија, ајвар, лутеница, како и со домашни и странски, алкохолни и безалкохолни пијалоци. Исто така Maxis Deli ги продава своите приватни заштитни знаци Maxis Meats, Градина и Сонце. Maxis Deli се наоѓа на 4160 15-та милја во Стерлинг Хајтс, еден блок источно од Рајан. Работното време е од понеделник до сабота, од 9 часот наутро до 9 часот навечер и во недела од 9 часот наутро до 6 часот попладне. Повелете во Maxis Deli. Животот е исполнет со можности со кои можеме некому да покажеме дека го сакаме. Една од тие можности е погребот или поменот. Еден ваков чин ги прославува изборите што некој ги направил во неговиот живот, како и врските кои ги споделил со луѓето, а со тоа ги чествува и спомените на вашите блиски. За сите детали околу погребите и прославувањето на нечиј живот, јавете се на 586 997 3838 во Менџук Funeral Home, што се наоѓа на 18-та милја и Рајан. Marketing.
zlaten prsten ke mi kupiš i svatovike pratiš. Mlada su mi ubava, a vo gradi dušava. Umira za tebe, dojdi pobaraj me, na drug ne davaj me. Što ke mi sebi seri, koga ne si tukati. Sa sozi vočive, te molam vrati se, umiram za tebe. Krivo tugina si pojde, reče verna da ti bidam. Cela godina si projde, sakam da te vidam. Da li misliš ti na mene ili druga son ti krade? Dojdi dušo ti po mene, drug dan ne me zele. Mlada su mi ubava, a vo gradi dušava. Umira za tebe, dojdi pobaraj me, na drug ne davaj me. Što ke mi sebi seri, koga ne si tukati. Sa sozi vočive, te molam vrati se, umiram za tebe. Mlada su mi ubava, a vo gradi dušava. Umira za tebe, dojdi pobaraj me, na drug ne davaj me. Što ke mi sebi seri, koga ne si tukati. Sa sozi vočive, te molam vrati se, umiram za tebe. Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Битолските спасувачи Петар Нолев, Зоран Балуловски, Владо Николовски, Петре Илиовски и Игор Радичовски се вратија од турскиот град Адијаман, каде што заедно со другите спасувачки екипи работаа на пронаоѓањето и спасувањето на евентуално преживеани луѓе и излекување на жртвите после катастрофалниот земјотрес што се случи минатиот понеделник. Во спасувачката акција се вклучиле веднаш после 30-часовно патување, соочувајќи се со тешки состојби и огромна тага во разрушениот турски град. Сепак, желбата да се помогне во спасувањето на човечки животи била доволно силна да се работи се додека за тоа постоело надеж. Градоначалникот на општина Битола, Тони Коњановски, ја пречека спасувачката екипа во својот кабинет и им се заблагодари за нивната хуманост и пожртвуваност. Спасувачите ги награди со по една просечна плата. Нема зборови со кои може да се истакне големината на овие наши луѓе и нивното херојство. Битола е горда што има вакви луѓе обучени за брз одговор за спасување од планина и високи објекти кои можат и сакаат своето знаење и подготвеност да ги употребат за најхуманата работа, спасување на човечки животи. Големо благодарам за се што направија и за нивната подготвеност секогаш да бидат на висина на задачата и професионално да одговорат, изјави градоначалникот Коњановски на средба со битолската спасувачка екипа.
Ajde tatko, vikeni jedna pesna, nalej vino, kreni čaša. Otvori portine, vesto najlična, jaske te zemam za mene, aman pri mene, zovene nosam kumovi svatovi, svirači svirat za tebe, aman za mene. Otvori portine, vesto najlična, jaske te zemam za mene, aman pri mene, zovene nosam kumovi svatovi, svirači svirat za tebe, aman za mene. Соседните општини Јегуновци и Теарце ќе соработуваат и заеднички ќе бараат поддршка од централната власт за нова асфалтна делница која ќе ги поврзува двете села и ќе представува приклучок за два регионални патни правци. Идејата е наместо земјениот пат помеѓу Горно Орашје и Долно Орашје да има асфалтирана делница, преку која ќе може да се стигне до регионалниот пат Тетово-Јажинце, како и до правецот Сарај-Радуша-Јегуновце-Теарце. Како градоначалник на општина Јегуновце ја поддржувам иницијативата и барањата на граѓаните од населените места Беловиште, Вратница, Старосело, Рогачево, Јажинце, Долно и Горно Орашје за пробивање на патот Долно-Горно Орашје за негово асфалтирање и ставање во функција и им давам целосна поддршка за реализирање на овој проект. Преку овој пат граѓаните од горе наведените населени места ќе можат да се приклучат на регионалниот пат кој започнува од Сарај и се движи спротивно од реката Вардар преку Радуша и Јегуновце до Теарце, во близина на делницата 1523 и за многу кусо време и пократка должина да стигнат до градот Скопје, аеродром и преку обиколницата до северниот, источниот, централниот и југоисточниот дел на државата, изјави градоначалникот на општина Јегуновце Димитар Костадиновски. Представниците од локалните самоуправи разговарале да поднесат барање до Министерството за транспорт и врски и до владата за отворање на овој патен правец. Овој пат ќе придонесе за развој на селско-планинскиот туризам, каде што љубителите на природата ќе можат полесно и побрзо да стигнат до излетничките места што ги нуди овој крај, како и посета на планинарскиот дом Љуботен и самиот врв. Со овој пат благодет би имали и жителите на населените места од општина Сарај, на кои ќе им биде овозможен побрз пристап до граничниот премин Јажинце за влез во Република Косово, потенцира Костадиновски. Од Горно до Долно Орашје има околу 6 километри пат што треба да се асфалтира. Регионалниот пат 2234 има вкупна должина од 33,2 километри, додека Тетово-Јажинце 27,7 километри.
usna medna da me pozdravi. Dava medna lira, samo da ti sirat baš pod penđeri. Dava mušte jedna, tvoj ta usna medna da me pozdravi. Život ergenski, kade son me navali, tamo zaspi si. U dobre me pomina kako godina, sakam da se za doma deca da izgledam. Dava medna lira, samo da ti svirat baš pod penđeri. Dava mušte jedna, tvoj ta usna medna da me pozdravi. Dava medna lira, samo da ti svirat baš pod penđeri. Dava mušte jedna, tvoj ta usna medna da me pozdravi. Samo da ti svirat baš pod penđeri. Dava mušte jedna, tvoj ta usna medna da me pozdravi. Dava medna lira, samo da ti svirat baš pod penđeri. Dava mušte jedna, tvoj ta usna medna da me pozdravi. Marketing. Осигурителниот агент Винце Поповски и неговата компанија Custom Insurance ви гарантираат дека сите нивни клиенти се со индивидуални потреби за осигурување. Приоритетот на осигурителната компанија Custom Insurance е да обезбеди осигурување кое е специфично за секој еден од нивните клиенти. Во компанијата Custom Insurance, во собственост на нашиот сонародник Винце Поповски, нудат лично, бизнис како и животно осигурување. За детални информации јавете се на 586 731 3367 или пак посетете ги на 50551 Вен Дайк во Шелби Тауншип. Семејствата на Вуџек и Калкатера им служат на народот на Детройт веќе подолго од еден век. Нивната неспоредлива услуга искажува голема доверба која им ја искажуваат на генерации и генерации наред. Нивните две локации во Стерлинг Хајтс и во Шелби Тауншип пружаат благосклонен амбиент со кој ви пружаат длабоко и значајно искуство. Тие ви ветуваат дека вредноста за сите трошоци околу погребите е во околностите на вашиот буџет, додека планирате да оддадете почит на еден живот кој бескрајно и многу ви значи. Со вашите прашања јавете се на телефоните во канцелариите Стерлинг Хајтс 586 826 8550 или пак во канцелариите на Шелби Тауншип на 586 677 4000. Маркетинг. Ајда, ојме јано, ајда, ојме, ајда, ојме јано, горниот борој,
Jano, Jano, de gidi bela Jano, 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 mori pusta Jano. Jaz da te gledam, Jano, jaz da te gledam, jaz da te gledam, Jano, da li ti prilega. Jaz da te gledam, Jano, da li ti prilega. Da si puknad, Jano, da si puknad, da si puknad, Jano, dušmanite. I mojite, Jano, i tvojite. De gidi, Jano, mori bela Jano, de gidi, Jano, mori bela Jano. Of Jano, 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 de gidi bela Jano, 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 mori pusta Jano. Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Еве и две вести од културата. Кларинетистите Ерденај Сали и Александар Ристоски со прва и трета награда на меѓународен надпревар во Белград. Ерденај Сали со прва награда со освоени 98,5 поени и Александар Ристоски со освоена трета награда со 90,25 поени. Со овие две награди се вратија од престижниот меѓународен надпревар Даворин Јенко во Белград, Србија, двајцата ученици од Државното музичко училиште Тодор Скаловски Тетоец. Ерденај и Александар настапуваат на кларинет и двајцата во класата на професорот Владко Ѓорчев, информираат од училиштето. Годинава надпреварот се одржува од 12 до 20 февруари со учество на повеќе од 8500 музичари од Србија и други земји. Музичкото училиште Даворин Јенко е основано 1951 година и представува најголема установа за музичко образование во Србија. Традиционалната театарско-музичка манифестација и тетовските глумци ПОА годинава нема да се одржи, велат организаторите, а причината е во тоа што не добиле финансиска поддршка од Министерството за култура. Тие се пријавиле, но не добиле позитивен одговор за годишните конкурси за поддршка на проекти од национален интерес во културата за 2023 година. Освен минатогодишната бледа поддршка од ресорното министерство 115.369 денари, оваа година аматерскиот театар во Тетово останува и без таа бледа поддршка. Да напоменеме дека традицијата на театар во Тетово датира од далечната 1898 година. Театарчиите од Тетово се директен наследник на некогашниот градски народен театар, затворен 1955 година. Најсилниот адут на оваа манифестација се преполните сали, оригиналниот хумор, музиката во живо со 10 член професионален оркестар, професионално озвучување и осветлување кое чини многу пари. Досега сето ова било овозможено преку ентузијазмот на членовите и несебична поддршка на градските мецени. Оваа година тетовци ќе останат покуси од одличната предновогодишна традиционална театарско-музичка манифестација, изјави Сашо Серафимовски, организатор и режисер. Манифестацијата и тетовските глумци ПОА се одржуваше 8 пати досега.
Библиотеката Кочо Рацино Тетово 2022 година ја заврши со набавка на 710 нови наслови или 1529 нови книги. Од вкупниот број на книги 1302 се купени, а 227 подарени од читатели или добиени од Министерството за култура. Сега, оваа установа како вкупен број на наслови кои можат да се изнајмат има 33.359 наслови. Вкупниот број на книги, монографски публикации кои се евидентирани во нашите инвентарни книги е 141.303. Сепак дел од овие се сместени во магазински простор во пакети, дел се отпишани, така што бројот на книги кои се евидентирани во програмата и можат да се изнајмуваат изнесува 33.539 наслови, односно 84.857 примероци, информираше Елизабета Трчевска-Петрушевска, советник библиотекар во установата. Најголем дел од новите книги ги набавиле со финансиска помош од Министерството за култура. Се надеваме дека во голем дел успеавме да ги задоволиме интересите на читателите за нови наслови и да набавиме книги од различни жанрови и на различни јазици. Министерството за култура и оваа година финансиски ќе го поддржи збогатувањето на книжниот фонд со нови книги. Најчитана книга на македонски јазик, превод од странски автор е книгата Италијанската девојка од Лусинда Рајли, а најчитана книга на македонски јазик од македонски автор е Страст, представа и оние два збора од Маја Божиновска, информираше Елизабета Трчевска-Петрушевска. Бројот на активни читатели во периодот до 31 декември 2022 година изнесува 5235. Ергенскиот живот брзо си заминува, каде оди там не води се потрошува. Скоро сме во друго време, брак на врата е. Моите другари се срекни, се ожениле. Čuva deninok, koga milost imame, srećno ke živeme. Ljubov ta je sila moj, ke ne čuva deninok, koga milost imame, srećno ke živeme. Desna raka davaš, jaz ke dadam se. Zemi prsten da se znaje, ke se zemime. So tebe jaz ke ja delam, sudbinata. Srekna zvezda da ne vodi moj dninata. Majka, tatko moj tvoji ke se radovat, koga vnučinja vokukja Bog ke daru. Ljubov ta je sila moj, ke ne čuva deninok, koga milost imame, srećno ke živeme. Ljubov ta je sila moj, ke ne čuva deninok, koga milost imame, srećno ke živeme.
И тоа би било се за денес. Ви благодарам што бевте со нас, а завршуваме со катчето за најмладите и приказната Волкот и 7 јариња. Ви посакувам пријатен ден. Браќата Грим, Волкот и 7 јариња. Си беше еднаш една стара коза и имаше 7 јариња кои ги сакаше како што мајка си ги сака своите дечиња. Еден ден таа се готвеше да појде во шумата по крма, па ги повика сите 7 јариња и им рече: Мили дечиња, јас ќе одам шума. Чувајте се од волкот. Ако дојде, сите ќе ве изеде. Тој злосторник често се преправа, но вие лесно ќе го препознаете по неговиот груб глас и по црните шепи. Мамо, и рече тогаш малото јаренце, ќе бидеме предпазливи, ти можеш да одиш и не бери гајле. Старата коза замина и спокојно тргна в шума. Не помина многу време, а некој затропа на портата и викна: Отворете, мили деца, доаѓа вашата мајка и секому по нешто му носи. Јарињата меѓутоа по грубиот глас го познаа волкот и му одговорија: Не ти отвораме, ти не си нашата мајка, таа има мил и тенок глас, а твојот е груб и ти си волкот. Тогаш волкот отиде кај еден праматар и купи едно големо парче креда и го голтна. Од тоа гласот му стана поубав. Тој се врати и затропа пак на портата, велејки: Отворете, мили деца, дојде вашата мајка и секому по нешто му донесе. Меѓутоа, волкот не се сети дека на прозорецот ја стави својата црна шепа, па кога децата го видоа, тоа му одговорија: Не ти отвораме, нашата мајка нема црни стапала како твоите, ти си волкот. Тогаш волкот потрча кон фурнаџијата и воздивна: Се удрив понога, намачкај ми ја со тесто. Кога фурнаџијата му ја намачка шепата со тесто, волкот отиде кај воденичарот и побара шепата да му ја посипе со брашно. Воденичарот помисли дека волкот некого ќе измами, па се двоумеше, но волкот му се закани дека ќе го растргне ако не го посипе со брашно. Тој се уплаши и му ја побере шепата. Да, такви се луѓето. Злосторникот отиде трет пат, затропа на портата и нежно рече: Отворете ми, дечиња, вашата мила мајчичка се врати и секому од вас по нешто му донесе од шумата. Јарињата почна да викаат: Покажи ни ја најнапред твојата шепа, за да знаеме дали си ти нашата мила мајка. Волкот ја стави шепата на прозорецот и кога јарињата видоа дека е бела, си помислија дека е тоа вистина, па ја отворија портата и ете го волкот. Јарињата се уплашија и сака да се скријат. Едно јаре скокна под маса, друго в постела, третото јаре во печката, четвртото во кујната, петтото во шифонерот, шестото под мијалникот, а седмото во сандачето од зидниот часовник. Но волкот ги најде и без двоумење сите ги голтна. Само најмалото јаренце, тоа што се скри во сандачето од зидниот часовник, не го најде. Кога волкот се налапа, си отиде и легна на тревата под едно стебло и заспа. Наскоро од шумата се врати старата коза. Но што најде таа? Портата ширум отворена, масата, столовите, клупите, се беше превртено. Од мијалникот останаа само парчиња, покривачите и перниците беа расврдени. Таа започна да ги бара своите деца, но не можеше да ги најде. Ги викаше редум по име, но никој не се одзиваше. Но кога го повика најмалото, се јави едно тенко гласче. Еве ме, мила мамице, овде сум во сандачево.
Таја го извади јаренцето, а тоа и раскажа како дојде волкот и како сите јариња ги изеде. Можете да си представите колку плачеше кутрата мајка за своите деца. Така нажалена, таја излезе од куќата, а покрај неа подскокнувајќи, одеше најмалото јаре. Кога дојде на ливадата, таа го виде волкот како лежи под стеблото и грчи, така што сите гранки се тресеа. Таа почна да го гледа од сите страни и виде како нешто во полниот стомак се мрда и се преметнува. Господе, си помисли козата, кутрите мои деца што ги голтна за вечера, може би уште се живи. Таја веднаш го испрати јарето дома да донесе ножици, игла и конец. Старата веднаш на зверот му го распара мевот и само што засече. Едно јаре се подаде и дзирна, и така сечејки понатаму, испорипаа сите 6 јариња едно по друго. Сите уште беа живи и неповредени, зашто зверот на брзина ги голтна цели. Каква радост! Тие се умилкуваа на својата мајка и скокаа како бесни околу неа. Тогаш мајката им рече: одете и донесете камења, со нив да му го наполниме мевот на ова немилосрдно животно додека уште спие. Сите 7 јариња веднаш донесоа камења и му ги ставија на волкот во стомакот. Тогаш мајката коза брзо го соши, а волкот ништо не осети, ниту се помрдна. Кога најпосле се наспа, волкот стана и бидејќи од камењата во стомакот го мореше жет, тој тргна кај кладенецот за да се напие вода. Но кога започна да оди и да се движи криво-лево, камењата во него затропа и почнаа да се тркалаат. Тогаш волкот извика: што ли вака криво-лево ми се метка се во мевот? Тоа не се јариња, туку само камења. Кога дојде кај кладенецот и се наведна да пие вода, тешките камења го повлеко во водата и тој се удави. Кога тоа го видаа јарињата, дотрча и извика: волкот е мртов! Волкот е мртов! И со својата мајка започна да играат околу кладенецот. Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген.